Дали спасувањето на новинарството во Македонија станува невозможна мисија кога во реалноста се носат едни закони кои доведуваат до затворање на медиумите, а теоретски се предлагаат мерки за некакво системско решение? Ако се погледнат истражувањата и оценките на меѓународните организации од оваа сфера, лесно ќе се заклучи што тоа се случува во медиумската сфера во државава. Извештајот на една странска мисија вели: во Македонија неопходно е да се направи јавен фонд за поддршка на медиумите врз основа на објективни критериуми и со целосна независност, во согласност со постоечката европска регулатива, да се задржи строгата забрана за државно рекламирање во медиумите, да се подобри одговорноста на политичарите и јавните службеници за непријателски изјави и однесување кон новинарите и медиумските работници и слично. Медиумите и новинарите се гледаат како инструменти за политичка моќ и интересите на државната власт и затоа постои итна потреба политичарите да ја разберат улогата на новинарството. Уште една мисија, уште едно укажување, ама во реалноста сѐ стои во место или стагнира, па новинарството во внатрешноста исчезнува низ драматични процеси. Во услови на нерешени суштински прашања околу финансирањето и функционирањето се наметнуваат погубни законски решенија кои задушуваат сѐ што е новинарско.